Добро вечер, почитувани сограѓани, драги ѓевгелијчани. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија срдечно ви ја честита новата 2012 година со желби за добро здравје, среќа и берика. Воедно сакаме да ве поканиме заедно да го навестиме големото христијанско раѓање на заедничкиот коледарски хепенинг, што го организираме годинава по 19-ти пат. Локалниот клуб на Социјалдемократската младина на Македонија од Ѓевгелија годинава традиционалниот коледарски хепенинг го посветува на хуманоста. Во духот на хуманоста и солидарноста најавуваме управување на забавно катче во детското одделение при Општата болница во Ѓевгелија. Нашата определба ја прифатија и сите естрадни уметници кои доброволно ќе настапат на големиот коледарски хепенинг. Сакаме сите заедно на коледарскиот хепенинг да се сплотиме, да тргоруваме, да се забавуваме и да ја славиме хуманоста и солидарноста. Почитувани сограѓани, сакаме на оние кои во овие тешки услови на живеење и работење топло да им се заблагодариме што ни помогнаа во организирање на коледарскиот хепенинг. Ве покануваме заедно со големиот традиционален коледарски оган да ги распламнеме огнените искри, да го славиме заедништвото, разбирањето и пријателството. Воедно, деновите кога се простуваме од првиот претседател на Независна Република Македонија, почитуваниот Киро Глигоров, се присетуваме на една негова изјава дадена при посета на Ѓевгелија, поврзана со истрајноста и заветот кон нашата традиција. Тој ни порача: „Секој чекор во иднина може да биде тежок, но тоа не треба да не поколеба да застанеме, туку напротив, да чекориме напред, зашто само така се освојува иднината.“ Уште еднаш ве покануваме да бидеме заедно на 5 јануари на ракометното игралиште во Ѓевгелија. Ви посакуваме среќна и успешна 2012 година.